Но в случај на обид за полов напад, деновиве е пријавен во полициската станица во Виница, поради што против напаѓачот се преземени соодветни законски мерки и е поднесена кривична пријава. Со оглед што се работи за напад врз малолетно девојче, а со цел да се заштити нејзиниот идентитет, надлежните органи не соопштуваат детали за случајот, ниту за местото на живење на двете лица. Во писмената информација од Министерството за внатрешни работи стои дека надворешната канцеларија за криминалистички истраги од Виница поднела кривична пријава против 31-годишниот ДР, жител на Виничко село, затоа што против него има основано сомнение од и сторил кривично дело силување во обид. Настанот се случил на 18 јуни, кога пријавениот се обидел да силува 16-годишно девојче кое ги напасувало овците во атарот на селото. За ваквата постапка напаѓачот е пријавен до јавното обвинителство, па по комплетирањето на истрагата се очекува судска постапка од чиј исход зависи дали ќе следуваат и казнени законски мерки.